во процесот на одлучување, судиите треба да бидат независни и да можат да постапуваат без ограничување, без несоодветно влијање, без потикнувања, без притисоци, закани или мешање, директно или индиректно, од која била од било која страна и од било која причина. Судијата, како и секој друг граѓанин, има право на слобода на изразувањето, но и при остварувањето на овие права, секогаш се однесува на начин со кој се зачувуваат достоинството и дигнитетот на судиската функција и непристрасноста и независноста на судството. Согласно меѓународните стандарди, судијата може да зборува за прашања кои го засегаат судството и може да учествува во дискусија за законите, но и за ситуации кога судијата се чувствува морално обврзан да проговори. Оттука, транспарентноста и почитувањето и применувањето на стандардите во поглед на јавноста и отчетноста представува чувар на интегритетот на судиите и на независноста на судството. Во едно демократско општество е од суштинска важност судовите да инспирираат доверба во јавноста и јавниот карактер на постапките е еден од суштинските средства преку кои може да се одржи довербата кон судовите. Потребно е да се напомене дека транспарентноста дава суштински придонес во врска со постапувањето и одлучувањето по предметите од висок јавен интерес, како и за обштествените прашања кои што предизвикуваат интерес во јавноста, ако и го опфаќаат и функционирањето на судството во целина.